Гледате Еден на Еден, овозможено од Good Nature, вкусот на природата. А среќа игра улога у овој свето? Среќа игра секаде улога. Секаде, да? Секаде, не само во модата. Имаш некој момент кај што знаеш, леле, каква среќа, ух, како ми улета ова добро, нешто така да ти текне? Знаеш? Па види, среќа што сум била таму, среќа сум имала што да сум работела за сите, нели дизајнери, среќа сум имала што ете после 10 години Викторија Секрет конечно и текна да се јави и да праша за мене. А тоа ти беше цел? Онака? На секоја манекенка, ајде да кажам, е сон. Добро. Да работи за Викторија Секрет. И како се случува тоа? Ти звони телефон пример или мејл, што добиваш? Спиев и букерот ми се јави, викам, слушај, али таму 10 сати, сабота, мислам. Ден за фамилијата. Ако имаш нешто да ми кажеш, значи сега нема лажи. Но и не, стварно, Викторија Секрет се јави, сака да сликаат со тебе и не кажуваат на никого, затоа што секој пат кога ќе кажев нешто, никогаш не испаѓало. Веруваш и... така, така работа? Па не верувам, ама... Дека ќе го расипеш? Па не, точно, дека ќе си го расипам тоа. Ја мислам дека е глупост тоа, да ти кажа. И јас, ама овој пат прекјутев. Да, зашто и... толку многу го сакаш. Точно, и сликав 2-3 пати и тоа е тоа. Е, сега, тие плаќаат, пример, по-добро или да, не? Да, да, плаќаат. Да, плакеат. Значи, види ли, Манкуп, и МС-ите сакаат да дојдат таму. И по тоа што многу плаќаат, сега се банкрот. Да, точно, да. Сега повеќе не ни прават риби. А, пусти, Викторија Секрет. Се више, Национ Секрет. Еден на еден со Катарина Ивановска. Недела на Канал 5 во 18:30 часот.